браќа и сестри, Албанци и Турци, Торбеши и Бошњаци, Роми и сите останати. Вака деканот на Факултетот за исламски науки Шабан Ефенди Сулајмани им се обрати на верниците во честитката за Курбан Бајрам. Дали деканот свесно ги елиминираше Македонците од овој видеоговор, што инаку го зборува во име на поглаварот на исламската верска заедница во Македонија? Во видеообраќањето од безмалку 4 минути, деканот неколку пати го споменува новото име на државата, но не и Македонците. И вие, драги сонародници од дијаспората, нека ви е среќен Курбан Бајрам. Аллах да ви подари радост на вас и на вашите најмили. Ако исламот е религија што не признава поделби и дискриминирања по ниедна основа, тогаш зошто се изоставени Македонците од честитката? Побаравме официјално објаснување од исламската верска заедница. Од исламската верска заедница денеска не сака официјално да зборуваат пред камерата на Алфа. Рекоа дека е трет ден од празникот Курбан Бајрам и дека токму денеска делат помош и храна за болните и за сиромашните. Сепак се обидоа во телефонски разговор да го оправдаат деканот, велејќи дека помислил на Македонците кога се изразил со фразата „останатите на кои им честита“, но да се помисли и да се каже не е исто, нели? Јавноста очекува официјално објаснување од ИВЗ. Во меѓувреме останува фактот дека Торбешите се македонски муслимани, но меѓу Македонците има и муслимани кои не се Торбеши, а има и такви кои пак не сакаат да бидат нарекувани Торбеши. Како и да е, сите овие го слават големиот муслимански празник и по логиката на сите нешта требаа да бидат споменати во честитката на деканот како Македонци, но ги нема. Намерно или не, одговорот е кај ИВЗ.